Треба да направите, да ги тужите нив. Потрошувач. Треба да ги тужите. Ја ќе реагирам како потрошувач. Значи се обраќам до вас и барам да направите сондажи и да ги заштитите моите права, нели? Како потрошувач и велам, ве молам, што ќе направите во мое име? Вие велите до тука сме моќни и така натаму и така натаму. Јас барам понатаму. Направите сондажа, повикајте ме ако треба на граѓански отпор, на протести, на било што, за да извршиме притисок врз политичките структури во оваа држава, да ги смеат законите, да го смеат монополот на топлификација, начинот на избор на регулаторите и така натаму и така натаму. Ако тоа не успее, тогаш граѓаните нека одлучат при избори, бидејќи нема друг механизам, кому ќе го дадат гласот и кој ги манипулира, кој е против нивните права и кој дозволува вакви манипулации од, да речеме, определени монополи во Македонија. Бидејќи, доколку не се реагира, доколку чекаме некој друг да не го реши проблемот, ова ќе се случува. И сега јас се чувствувам како беспомошна фигура во ово општество, едноставно и да се пожалам, нема кој да ги заштити моите права. Така ли е? Така ли испаѓа? Е, повелете. Значи, додека регулаторните... Да. Тоа чувство е... Додека регулаторните тела не профункционира така како што треба. Затоа е регулатор. Ајде, што направиме за да профункционира? Да. Еве, правиме емисија, кој ќе ја гледа, кој нема да ја гледа, така. Меѓутоа, мора граѓаните да се повикаат, да бидат сојузници во притисокот врз политичките структури и институциите да се променат. За жал во Македонија така функционираат работите. Ние апелиравме, значи, како институција. Не останавме само на она работа по поплаки, него веднаш што ми излегува проблемите. И што ако апелиравте? До владата, до регулаторна комисија, до Министерство за економија, до АД топлификација. Значи, укажавме кои се проблемите. И се треба да реагираат тие. Тие се надлежни органи. Ама не реагираат. И сега што? Знаете, сега е тоа, ова е, се вели пат позиција. Во шахот има состојба во која што ниту можете да матирате, ниту пак може да се случи победа во партијата. Тоа е пат позиција. И ако продолжи оваа пат позиција, ова им одговара на топлификација, на некои други монополи, на група на политички партии, на бизнис интереси на определени групации на луѓе, ние можеме сега да се сомневаме и дека заради нереагирањето може би постои и финансиска некоја вземничка, заедничка договорена варијанта помеѓу политичките субјекти во Македонија и топлификација при избори да помогнат партии и така натаму. Се човек може да предпостави, нели? Кога нема реакција, но ако институциите, оние што се надлежни да ги штитат граѓаните, не изреагираат тогаш, пазете, граѓанинот е беспомошен. Тоа е најлошото нешто. Така, во држава која што се нарекува демократска, граѓанинот да го направите беспомошен е катастрофа. Институциите мора да реагираат во рамките на своите властувања. Значи ние како институција народен правобранител можеме да ги користиме само нашите инструменти што се дадени со закон. Меѓутоа затоа имам граѓански отпор. Да. Има механизам, нели? Да, ама ние не можеме да организираме протести. Не е тоа нашата улога. Да, точно дека надоминиот правобранител не може. Владата, парламентот го информираме. Пазете, еве конкретен пример. Ја зашто велам? Топлификација подига, прво најавува дека ќе ја врати лиценцата, дека им ја доста, бидејќи не е можно да се работи доколку не се добие уште едно поскапување и така натаму и така натаму, дека трпат загуби, а при тоа пријавуваат добивка за минатата година од 2 милиони евра, за оваа предвидена добивка од околу 1 милион евра, 900.000 евра, и во меѓувреме подигаат кредит. 4, во период од 9 месеци, од 3,9 милиони евра, од ЕЛЕМ и од двете компании што и од МЕПСО. И уште нешто? При тоа без никакви критериуми, колкава е каматата, зошто ќе биде користен овој кредит? Кој ќе плати? Кој ќе оплаќа кредитот? Што е ова? И уште нешто? Уште нешто ако може да дополни. Може да дополни. Они ја враќаат, лиценцата. Но во исто време основаат нова фирма. Не знам дали сте запознати. Очигледно дека таа нова фирма наследниот тендер ќе конкурира и повторно ќе добие лиценца, а тоа се истите луѓе. А ова претходната ќе остане државна услуга. Не знам што ќе се случи со Незе, меѓутоа, навистина, игри без граници веќе околу топлификација. Добро, нели сметате дека околу оваа работа треба и јавниот обвинител да се поднесе представка до јавното обвинителство, значи, да се провери што се случува? Бидејќи, пазете, ништо не е наивно. Значи, во ниту еден систем, па ни во нашиот. Ние како Либерално-демократска партија, реков, до сега не сме партија која што јава на бранот на популизмот и така Немате натаму. Немате сега за партијски маркетинзи? Не, навистина. Ево, кратко и јасно, но зошто да... Намера да ви дозволам. Не, зошто не, ке кажете, нели, за околу протестите, тоа ми е зборот. Значи, ние почнавме со законските механизми. Значи, законските механизми. Комисијата за жалби ја активиравме, Управниот суд. Чекаме одговор од Управниот суд. И очигледно е дека
Ако и тоа, и тука имаме негативен одговор и ништо не се направи, точно е, без помошноста на граѓаните, останува да се манифестира и очајноста само преку протести. Значи тоа, но ние сме секогаш прво да се искористат сите... Што е најнормална процедура, сите... дефинитивно. Да, и вие рекохте демократски. Овде, апелира народниот правобранител. Вас не ме повикуваат, а реагирате како ние реагираме... потрошувачи. Значи, механизмите легитимни никој не ги почитува, така? Едноставно, а биле, а не биле. Тоа, вашите реакции, нив не ги тангира тоа. Меѓутоа постои собрание, да не забораваме дека во собранието се повелуваат одредени прашања на кои се дискутира. Значи и тука пратениците кои што се избрани од народот треба да се запрашаат што прави овој народ, како се чувствува кога ние зборуваме за одредени протести, а не можат собранието да дискутира по ова прашање, да речеме. Може тоа да се случи. Затоа што ЛДП јасно информиран дека имаше неколку инициативи, меѓутоа имате ли да речеме обид за комуникација со сите политички партии со конкретни предлози што да се направи, да се промени и да видиме кој од нив ќе поддржи или нема да поддржи таква една инициатива. Парламентарни, вон парламентарни, секој може утре да влезе во парламентот или да излезе. Ова што го кажувате е следното, ако се следуваме на таа политичка битка. Јас мислам дека и тие доволно слушаат и дека може да поведат одредени инициативи во парламентот да се дискутира по ова прашање. На крај и законот ќе им биде нели за експроприација скоро во парламентот па ќе дискутираат, а може да се ево парламентот сега се извинувам. Јас, значи може да се дискутира на тоа прашање, меѓутоа нешто мене ми се чини како сите да избегаваат да дискутираат на ова прашање. Тоа е тоа. И сите сега како кој ќе реагира, кој доволно институции не имаме, знаете, да реагира. Имаше дискусија во парламентот за потрошувачите, само невладина реагираше само околу тоа да не стане државна, дека било национализирање до тука. Така. Не, и тоа е проблем. Но ова е суштинскиот проблем. Правото на индивидуата, на собственик, на имот, кој што некој му го злоупотребува со тоа што му испорачува нереални фактури за искористена енергија. Точно. Тоа не смее да се случи во ниту една нормална држава. Нали согласувам? Се согласувам. Сите демократски механизми треба да се истражат, да се испитаат, треба последниот состанок во регулаторна било заменување на законите. По регулаторна записникот кој што го има, било заменување на законите и тоа, еве и вие го покренавте, да. Измена на закон за домување, закон за енергетика, усогласување на подзаконските акти и во законот за градба, во сите нови згради. Зошто не се вградуваа, нели, вакви вентили? Зошто не се работеше на распределувачи? Таму ќе имаат 80%, ви гарантирам. Тие луѓе од почеток ќе бидат спремни. Не, ние бараме помалку од 80%. Добро, си не бидат. Новите згради ќе биде во законот за градба, сака да преведе отоврска во секоја нова градба да има обавезно клоометри поставени, за да не настане овој проблем сега што постои со значи, старите градби. На чиј трошок? На трошок на топлификација? Секе тоа, не знам, на инвеститорот. Законот тоа не го гарантира. Нека се... Законот не го гарантира. Законот за градба треба и законот за енергетика да се внесе. Тоа треба да се измени тоа. Не, законот за градба не може да се внесе да има наименачи, меѓутоа може да се начинот како ќе биде поставено парното грејење. Наместо вертикално да има хоризонтално распределба на топлинската енергија и на влезот на секој стан да има медач. Нели? Како што има, впрочем, и за електричната енергија. Но тоа е уште... Што до тогаш со граѓаниве? Тоа мене ми е прашањето. Лесно ќе биде може би по 10 години додека ова кај нас како што одат работите се реализира, не знаеме што ќе се случи. Во овај момент, верувајте, граѓаните избираат помеѓу гладот и студот. Дали да платат за парно грејење и да им бидат... Што е уште подраги, колку ги исключуваат парното и се греат на струја, мислам. Тоа е таков нонсенс. Нормално им е поевтино, нели? Нормално и овде нема предвидување колкава ќе им биде наредната сметка и сега имаме по овој месец, особено заради нели, нивелирањето, масовно па исклучување на граѓаните, оптеретувањето на нисконапонската мрежа. И како и што ќе се случува во иднина? Дали ќе дојдеме до некои други последици несакани нели, заради преоптоварувањето на нормално, дистрибутивната мрежа. Пожари и слично. Евана ќе се оптерети, ќе немаме струја. А не само тоа, него и пожари може да избијат. Знаете, молам тука да ве надополнам. Колку повеќе се исклучуваат граѓани, толку повеќе се зголемува цената за оние што ќе останат приклучени. И тоа е плюс. Тоа е плюс проблем. А веќе 30% се исклучени. Тоа е неколку круга од пеколот на Данте. Одиме кон 9. И ја спомнавте потрошувачката кошница. Менување на структурата на потрошувачката кај секое индивидуално семејство заради наголемување на трошоците за јавните услуги. Што ќе биде во иднина? Толку е за вечерва. Ви благодарам за учеството. Јас морам да кажам уште еднаш на крајот дека беа поканети и од регулаторната комисија и од топлификација. Едноставно нема желба да дојдат и да ги кажат своите ставови. Почитувани граѓани, вечерва тука беа сите оние или дел од оние
кои што навистина имаат и обврска и се поставени така во општеството да ги штитат вашите интереси. Но кога во една земја нема слух од надлежните институции за потребите на граѓаните, тогаш судбината останува во вашите и наши раце. Очигледно е дека ќе мораме нешто самите да направиме за да си ги заштитиме нашите граѓански права. Како сакате ова, разберете го. Јас немам намера некого да повикувам на отпор, на не знам какви протести и така натаму, но ајде заедно сите размислете. Во рамки на куќни совети, во рамки на некакви сдруженија, веќе постојат некои сдруженија, да се активираме и да се изврши оној нормален граѓански притисок за некои работи да се променат, за некои законски одредби да се променат и за некои монополи да престанат да постојат и да се однесуваат на ваков начин во Република Македонија. Ви благодарам за вниманието оваа вечер. Се гледаме идниот понеделник.